Европа не постои заеднички или усогласен пристап кон регулирањето на политичкото рекламирање. Во некои европски земји тоа е релативно неограничена форма на политичка комуникација, додека во многу други земји платеното политичко рекламирање е дозволено само во изборниот период или е целосно забрането. Кај нас политичкото рекламирање е регулирано во изборниот законник и распределувата на дозволените средства и време за него е врзана за резултатите што политичките партии ги остварили на последните, односно предходните парламентарни избори. Значи имаме три битни аспекта: средства, време и партии. Во поглед на средствата, од 2019 година платеното политичко рекламирање, објавено од радиодифузерите, печатените медиуми и онлайн медиумите се финансира со парите на македонските граѓани од буџетот на државата. Како што веќе е познато на јавноста, оваа година за платеното политичко рекламирање, за председателските и за парламентарните избори се предвидува дека државата ќе потроши повеќе од 10 милиони евра. Овие средства, 90% ќе им припаднат на четирите партии, и тоа на двете најголеми политички партии од опозицијата и на двете најголеми политички партии од опозицијата, кои на последните избори за пратеници во собранието освоиле најмногу гласови. Во поглед на времето, телевизиите и радијата ги покриваат изборите за време на кампањата, добиваат право на во секој реален час да емитуваат дополнително рекламно време од вкупно 9 минути и 30 секунди наменето исклучиво за платено политичко рекламирање. За следниот круг на консултации за измените на изборниот законник во однос на финансирањето на изборните кампањи, се надевам дека политичките партии и парламентот ќе ги земат предвид препораките и предлозите кои што доаѓаат од сите нас и меѓународните организации. Исто така се надеваме дека законот во иднина ќе ги земе предвид и предизвиците кои што се појавени во Европската унија поврзано со дигиталните услуги.